ако не се завршат уставните измени, завршува скринингот, Албанија продолжува со поглавијата, ние се создава нова група веќе, Србија, Црна Гора, Албанија, кои што преговараат, и втората група, Северна Македонија, Босна и Херцеговина и Косово, кои што не преговараат. И веќе политичката динамика во Европската Унија создава две патеки после ова. Значи, што прават пратениците со одлуката да не ги гласаат уставните измени? Ја ставаат земјата во групата на земји кои што имаат отворени прашања, за кои што ќе има друга патека за членство во Европската Унија. Јас сум убеден и веќе гледам сигнали во ВМРО-ДПМНЕ за една идеолошка поделба по однос на сваќањето на ова што го зборувам сега. Значи, има луѓе во ВМРО-ДПМНЕ, според моите информации, нашите информации, кои што упорно аргументираат таму дека не смееме да ја пропуштиме шансата сега во Уставот да се направи таа јасна дистинкција дека Бугарите се овде малцинство. Значи, една идеолошка линија комплетна во ВМРО-ДПМНЕ. И кои што ги сваќаат последиците од изолирање на земјата и влегување во втората патека.